Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Имаш ли омилена боја? Омилена боја на Еми беше сината. Таа ги сакаше синото небо, синото море и незиното омилено сино нешто беа сините очи на незината мајка. Штета што моите очи се кафеави, размислуваше Еми. Мамо, дали Бог ги слуша сите мои молитви? Да, мило. Бог ги слуша сите молитви. Дури и молитвите на децата? Се разбира, Еми, но сега е време да легнеш во кревет. Добра ноќ, спи сладко. Добра ноќ, мамо. Од кога светилката беше исклучена, Еми се молеше во незиниот кревет. Мил Боже, ти можеш да направиш се. Те молам, преобрази ги моите кафеави очи во сини. Амин. Бог ја слушна молитвата на Еми. Таа беше сигурна во тоа. Потоа заспа. Следното утро Еми се разбуди и се сети на незината молитва. Скокна од креветот, утрча до огледалото, од кое кон неа гледаа две големи кафеави очи. Тажна, Еми помисли дека Бог можеби не ја слушнал незината молитва. Тогаш и се причини како некој да ја кажа: не, исто така е одговор. Поминаа многу години. Кога Еми беше возрасна, таа отиде во Индија како мисионерка. Таму го научи јазикот, го јадеше тоа што тие го јадеа, се облекуваше како што се облекуваа тие и за да не личи многу на тугинка, ја обои својата кожа кафеава. Еден ден, еден пријател и рече на Еми: Еми, многу добро што твоите очи се кафеави, а не сини, инаку сите ќе забележеа дека си туѓинка. Кафеави очи? Еми се сети на незината молитва како дете. Не, исто така е одговор. Добар одговор од Бог. Понекогаш Бог веднаш ни го дава тоа што го сакаме. Понекогаш не остава да чекаме. Понекогаш вели не. Каков и да е одговорот? Дали ќе е да, не или чекај, тој ни ја покажува неговата љубов. Неговиот одговор секогаш е најдоброто за нас. Тој секогаш го прави вистинското нешто, дури и за тебе. До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!